Покрај хиперинфлацијата и другите исклучително тешки економски и политички состојби со кои што требаше да се справат носителите на економските политики при прогласувањето независност и монетарното самостојување на државата, голем предизвик беше обезбедувањето на времени и точни податоци за методолошки исправни податоци за движењата во економијата, посебно што со распаѓањето на југословенската заедница се случи распаѓање на статистичкиот информативен систем, кој што во предходниот период беше во надлежност на сојузните институции. Ово беше истакнато како посебен проблем од страна на експертите при првата мултисекторска мисија на Меѓународниот монетарен фонд во 1993 година, со која требаше да ги, покрај тоа што требаше да ги согледаат состојбите во економијата, требаше да ги согледаат и можностите за обезбедување на времени и методолошки меѓународно издржани статистички податоци со цел дизајнирање на макроекономските политики во функција на идните аранжмани, што пак од друга страна беше и предуслов за користење на неопходната финансиска подршка од другите мултилатерални и билатерални кредитори и донатори. Ваквите состојби беа надминати во 1997 година со воведувањето на единствениот царински документ и воспоставувањето на така наречениот АСИКУДА систем за автоматска обработка на царинските податоци во царинската управа, кога работна група составена од представници од трите институции, значи од Народната банка, Заводот за статистика и царинската управа, обезбеди методолошки основи за обработка на статистичките податоци за надворешно трговската статистика согласно меѓународните статистички стандарди за трговска размена и овозможи редовна месечна автоматска достава на податоците до Заводот за статистика и до Народната банка. Со тоа беа поставени основите за редовно месечна обработка и објавување на податоците за билансот на плаќања на земјата. Денес сите процеси за прибирање и обработка на статистичките податоци се автоматизирани, при што податоците се објавуваат со квалитет согласно највисоките меѓународни стандарди за статистичко известување и обработка и се дисеминираат, односно се објавуваат во јавноста по однапред утврдени календари. По стабилизирањето на инфлацијата и воспоставувањето на системските решенија во областа на девизното работење, кои што овозможија постепено и сигурно градење на девизните резерви, голем дел од активностите на Народната банка во втората деценија од монетарното самостојување беа насочени кон воспоставување на пазарен монетарен инструментариум, за што беше неопходно прво да се обезбеди развој и продлабочување на финансиските пазари. Така од почетокот на 2004 година, како агент на државата, активно бевме вклучени во поставувањето и развојот на државниот пазар на хартии од вредност, при што во услови на избалансиран буџет и мали потреби за финансирање на државата на овој пазарен сегмент, поголем дел од издадените државни хартии од вредност беа хартии од вредност за монетарни цели, односно на товар на Централната банка, се во насока на заживување и развој на овој пазарен сегмент. Со појавата на првите државни должнички хартии од вредност и зголемувањето на обемот на благајничките записи на Централната банка, во текот на 2005 година активно работевме на воспоставување и на репо пазарот, односно поставувањето на отворениот пазар на хартии од поставувањето на пазарот на хартии од вредност преку шалтер и склучување на првите репо договори со деловните банки. Исто така, во 2005 година се воспостави електронска платформа за тргување на девизниот пазар на банките, како и електронска платформа за тргување, за меѓубанкарско тргување на пазарот на пари и хартии од вредност. Долгорочната ориентација за заживување и развој на пазарот на хартии од вредност овозможи насочување на дел од структурниот вишок на ликвидност на банките во подолгорочни инструменти, додека продлабочувањето и изголемената транспарентност на меѓубанкарскиот денерски и девизен пазар овозможи пазарно формирање на каматните стапки и девизните курсиви на пазарите, што резултираше со поголема ефикасност на монетарната политика и можност за проширување на монетарниот инструментариум на пазарни услови. Денес монетарните операции се спроведуваат на пазарите исклучиво со пазарни инструменти, при што
сигналите за поставеността на монетарната политика брзо и ефикасно се пренесуваат на пазарот на пари, додека придобивките од интервентната политика на Народната банка се огледуваат во стабилноста на девизниот курс на денарот веќе долги години при непречено задоволување на побарувачката за девизи на економските субјекти и на граѓаните на пазарот.